Со средства од општинскиот буџет, според планираните активности од програмата за уредување на градежното земјиште, продолжува бетонирањето на неколку улици во Кочани. Според стручните служби, во моментот се работи на уредување на дел од улицата Коста Рацин, потек што беше во лоша состојба, која го отежнуваше движењето и на пешаците и на возилата. Изведувачот на работите, градежната фирма Портланд од Струмица, во наредниот период ќе продолжи со бетонирање на кракот помеѓу улиците Гоце Делчев и Доктор Николич, кај зградата на Евана. Според најавите, следува уредување на краци на улицата Охридска и на Искра и во селата Грдовци и Оризари. Летово во Бели беа бетонирани 110 метри на улицата Ѓорги Бошков, која се спои со соседната и се поставија банкини. Исто така, беше бетонирана пристапна улица во селото Нивичани, долга 275 метри со ширина од 3 метри. За бетонирање улици и пристапни патеки во програмата за уредување на градежно земјиште за 2019 година се наменети 3,5 милиони денари.